Здружението Мавровско-Горнорекански регион го повикува синодот на Македонската православна црква Охридска архиепископија да ја поништи контроверзната и штетна одлука како што се наведува во сообщението за обреди на албански јазик. На територијата на Маврово и Ростош е со исклучок на неколкумина. Православни албанци нема велат од ова здружение, додавајќи дека им се и познати причините за ваквото нивно изјаснување, но дека ги почитуваат нивните чувства. Оваа реакција на мештаните од овој крај уследи повеста од ИМПЦ дозволила на албански јазик вршење обред. Конкретно панихида за Христо Багери, син на албанскиот реформатор Јосиф Багери, кој загинал како комита во далечната 1906 година, а на барање на Сдружението Јосиф Багери, кој се занимава со афирмирање на вредностите на албанците православци. Канал 5 дојде до потомок на Јосиф Багери од Мавровјанови, кој во името на целата фамилија изјави оти не знае дека постои такво здружение, ниту дека некој од нив е член, ниту пак дека ќе се прави панихида или некој досега ги информирал или побарал од нив согласност да го користи ликот и делото на нивниот предок. Не сме консултирани ништо околу тоа. Добро. Кој го прави тоа, како го прави, не знам да ви кажам. Баш ме интересира кои се ти од семејството на Багери. Јас колку што ги познавам, никој не е во тоа здружение, ниту па е собарање за ова панихида, што ја нарекуват. Ние како семејство, како фамилија, немаме врска, ништо околу тоа. Ни околу здружението, ниту па второто барање. Некој манипулира во наше име, или па некој во нивно име, ама за нивна корист. Веројатно има некоја корист од ова, инако зошто би го правило ако нема некој интерес? Ако ние одлучиме да бараме панихида како семејство, тоа ќе го побараме да е на македонски јазик, коментира Јовановски, кој воопшто не се сомнева дека зад ова стои албанската пропаганда, која преку верската припадност на делови од нивниот народ сакаат да извршат национална асимилација и да се инфилтрираат во редовите на МПЦ. Експертите што ги консултираше Канал 5 потврдија дека има околу 30.000 албанци со православна вероисповест, претежно населени во регионот на Река и Горна Река.